И здравно си, то съм аз, Димитър Мастер, и вова видам, че снимам какво да кажам, видео да ви се заблагодарам за поддръжката, що ми я правите. Значи, вчера имах 51 субскрайб, а днеска имам 61 или 62, не знам. Това ти се колко, негде 10 11 субскрайбери за една ден. И аз на початку, откога почнах да ги снимам първите видеа, не мисля дека ще дойдам ни до 15 субскрайбери, а не пък до скоро 70. Затова много ви фала, що ме пратите, що ме гледате. Значи, да ви се заблагодарам на сите, що... Значи, вие сте най-яките гледачи за мене, затоа што сега аз, фризурата, сега аз, за да ви се заблагодарам, планирав да снимам како некое видео, видео, например, 5 типови на луѓе во школа или... Да, може тоа, значи е сега првен треба да измислиме значи како ќе биде тоа, кои типови да ги ставиме и тоа кога ќе го средиме, значи ќе го снимам видеото, значи нема сам сигурно, имам со моите екипа, знаете, фул мастери и тоа сакав да ви го кажам. Значи многу ви фала што ме пратите, што ме гледате. И тоа би било тоа за ова видео, а ние се гледаме во следното. Поздрав!